tebe Isuse, predavam tebe Gospode, sve ti predavam tebe. Tatko moj koji si na nebesata, da se sveti ime to tvoje, da dojde carstvo to tvoje, da bide voljata tvoja, kako na nebo to, tako i na zemljata. Lebot naš nasušen tajnigo i denes, i prostinigi dolgovite naši, kako što i nije im gi proštevame na našite dolžnici. Би требало да им ги проштеваме. И не не воведи во искушение, зашто Твое царството, царството, царството Божјо, и силата, силата. Исус е од десната страна на Отецот Небесен во сила и слава, и славата, во сите векови и во векови. Амин. 21-та глава, крајот на Евангелие по Јован, кој зборува за Исус, Твое царството и силата и славата. Знаете, силата, интересно. Видете, крајот на Евангелието зборува за лов. Исус им вели на Петар, на Андреј и Симон, ќе ве направам ловци на луѓе. Исус им рече, пазете, чеда, имате ли нешто за јадење? Му одговорија не. Човек не се храни само од леп, туку од секој збор што излегува од устата на Бога. А тој им рече, фрлете ја мрежата од десната страна. Предходно, кај Тиверијатското море, значи пове по распнувањето и воскресението на Исус, Симон Петар, Тома наречен близнак Натанел од Кана Галилејска, Заведевите синови двајца други одат да ловат риба навечер во ноќ. Исус вели, кој врви по мене нема да оди во темнина и ќе има светлина во животот. Тогаш излегува, влегува во кораб, но таа ноќ ништо не уловија. Дали тие ловат риби или луѓе? Ништо не уловија, врвеа во темнина. Потоа им се јавува Исус. Имате ли нешто за јадење? Не. И им вели, фрлете ја мрежата од десната страна. И тогаш тие ја фрлија и не можеа веќе да извлечат од многуте риби. Значи, тоа се однесува
дека ако сакаме да ловиме риби и луѓе, треба да ја фрлиме мрежата од десната страна. Десната страна е силата, Евангелието да се проповеда во сила, на сите што го примија, им даде сила да станат синови Божји. Значи, Евангелието дојдовме во сила, во сила. Тогаш ученикот што го сакаше Исус му рече на Петар, тоа е Господ. И тие не го препознаваат Бог. Трет пат им се јавува. А Симон Петар, што чуде кај Господ, си ја препаше облеката, пазете, зашто беше необлечен и се фрли во морето. Ние имаме приказната за пророкот Јона, кого го фрлаат во морето, бидејќи бега од лицето на Господа, не сака да им оди кај Ниневејците, оти знае дека Господ на крајот ќе им прости. Петар се фрли во морето, другите ученици, влечејќи ја мрежата со риби, дојдоа со корав, зашто не беа многу далеко од брегот, околу 200 лакти. Кога пак излегоа на брегот, пазете, видоа наложен оган и на него ставена риба и леп. Значи, ако ја фрлате мрежата од десната страна, ќе имате наложен оган и ќе имате риба и леп. А вие, ако го разбирате Светото Писмо како приказни, ја раскажувате само на конференции, вака било, така било. Знаете, зборовите што ви ги кажа, вели Исус, се дух, ова е дух и живот, и може да се разбере само духовно. Значи, мрежата треба да ја фрлате од десната страна, во сила. Силата чија е Исусова. Да примите сила од озгора, за да имате сила за сведоштво. Ако не сте примиле сила, вие ќе ловите риби попусто во темнина. А кој врви по темнина се сопиња, кој оди дење не се сопиња. А кој оди дење врви во Исус. Исус им рече, донесете од рибите што ги ловивте сега. А Симон Петар влезе и ја извлече мрежата сам. Полна со крупни риби, по број 153, макар што беа толку многу, мрежата не се скина. Господ ви дава колку што можете да издржите, да понесете. Од десната страна треба да се фрла мрежата. Исус им рече, дојдете и јадете. Човек не се храни само од леп. Јас имам храна што вие не ја знаете. Мојата храна, вели Исус, да исполнувам волјата на оној кој ме прати. Вие мислите за леби вино за храна. Леби вино, Господова вечера, ако ти ги љубиш сите. Ќе видиме понатаму, кој си ти? Никој не смееше да го праша. Пази, трет пат им се јавува Исус, тие не го препознаваат. Апостолите не го препознаваат Исус. Замислете, луѓе што не го виделе, блажени се оние што не видоа, поверуваа. Дали го препознаваат Исус? Кој не го видел Бога? Кој го видел Бога? Кој не го видел, тој прави, кој прави зло, не го видел Бога? Кој прави зло? Каде да го видиш Бога? Каде да го видиш Бога? Бог е непристапна светлина, видливо Исуса Христа во твоето срце, синко, зашто Исус живее во тебе. Тоа е самиот дух кој е дел од љубовта на Отецот Небесен, кој е вдахнат во твојата душа. Си станал жива душа и сега живееш на земјата, во долина, на сенка смртна, во кафезот на твоето тело, во пранги и окови си. Не можеш да леташ како ангел, бидејќи си паднат ангел. Исус приде, зеде леп, им даде исто така и риба. Ова веќе беше трет пат како им се јави Исус на учениците своји. Тој три пати им се јави. Три пати Петар се одрече. Три пати се одрече пред петел да запе. Ова беше веќе трет пат како им се јави на учениците своји откако воскресна од мртвите. Откако воскресна од мртвите. Знаете, тие ќе го удрам пастирот и овците ќе се разбегаат. Да не се јавеше Исус, да не го видеа дека е жив, немаше да имаат сила за сведоштво, иако се облекува со сила од озгора. Блажени се оние што не видоа, поверува. Кога завршија со јадењето, Исус му рече на Симон Петар, Симоне, синко, да останеш да видеш ловец на луѓе. Симоне Јонин, ме љубиш ли повеќе отколку овие? Зошто повеќе? Бидејќи тој рипна во морето. Тие не рипнаа во морето. Тој се препаша кога видеа дека е Исус, дека е Бог. Рипна во морето. Јона не рипна, го фрлија. Па после плачеше кога му се исуши тиквата. Петар му рече, да, Господи, ти знаеш дека те љубам. Значи, Симоне, ме љубиш ли повеќе отколку овие?
Petar mu reče, da, gospodi, ti znaješ da ga te ljubam. Isus mu reče, pasi gi, jagnencata moji, pazite, da li je ova realna slika ili se slučuje ovo srce to na Petar? Me ljubiš li, ripnavo more to, Petar, tri pa ti se otkaža ti prostiv, tri pa ti se odreče pred petel da zapeje, ti veleše, mogu iseće uvoto na slugata, koji su meč, seće su mečke bide ubijen, mu veleše, bege od mene, satano. Čašata je gorka, no moram da ispijam. Petre, me ljubiš li pasi gi jagnencata moji? Što znači da go ljubiš Isus? Da gi paseš jagnencata, da bideš ovčar, da zemeš stap, a go čitate bukvalno. Da gi paseš jagnencata, koji se jagnencata? Pa ti što se mali vo Isus, ti što nego spoznali Isus, ne se ravoti za bebinja za Isus, ti što doznali da ima nekada neko Isus raspnat, pa vapcat jajci ili ripat vo rekata, ili isceluat grevovi prostuvat. Pazi, pasi gi jagnencata moji, koji site, dobri od Samarijanin, go praša pak povtorno, Simone Jonin, me ljubiš li? Petar mu kaže, da, gospodi, ti znaješ deka te ljubam. Isus mu reče, pasi gi ovcite moji. Što znači da se pasat ovcite? Čovjek ne se hrani samo od lep, dok od sekoj zbor što izlegova od ustata na Boga. Jas imam hrana što vi ne ja znajete. Mojata hrana je da izvršivam voljata na onoj što me prati. Znači da gi paseš ovcite moji, znači da izvršivaš voljata na onoj što te prati. Onoj što te prati je, kako što ve prati otec od mene, jaz ve pratjam vas. Ti si pratenik Isusov, ti si ambasador na Isusa Hrista i treba da ljubiš da gi paseš ovcite, site, zašto dobri od pasir nema da dozvoli ni to jedna ovca da bide zagubena. I po tretak mu reče, Simone Jonin, me ljubiš li? Se mokni od Bog prašuva da li go ljubiš. I tebe te prašuva, brati i prijatelje. Brate, ti što stojiš od drugata strana televizorov, ko ljubiš li Isusa, pasi gi. Petar se nažali, deka po tretpat go praša, me sakaš li? I mu reče, gospodi, ti se znaješ, ti znaješ deka te ljubam, gospodi, ti znaješ, tatko moj, Isuse, deka te ljubam. Možeš li to da mu go kažeš na Isusa, brati, da bideš hristijanin? I da prebivaš vo ljubav ta. Isus mu reče, pasi gi ovcite moji, za nijedna se da ne bide zagubena. Dobri od pastirja dava dušata svoje za ovcite. To ne znači da umreš fizički. Najsretnije ako treba i to će go napravi, smrta je pobedena. Ne da si ugoduvaš na tvojata duša. Dušata tvoja da ravoti da im ugoduvaš na dušite ni izgubenite, duši što se padnati, što ne go spoznali Isus. Vistina ti velam. Evo go Bog, što mu prorokuva, koga beše pomlad, sam se prepašuvaše. Odeše kada što sakaše. Koga ke ostariš, tatko moj, te sakam, Isuse Hriste, ke gi raširiš, race te svoji. I drug ke te prepaša i povede kada što ne ikeš. Ova go reče, za da pokaže so kakva smrt će go proslavi Bog. Ova go reče, i bi, za da pokaže so kakva smrt će go proslavi Bog. I što mu go kaže, to mu reče, vrvi po mene, vrvi po mene,
vrvi po mene, brate i hristijanine, da vrviš po Isus, znači da postapuvaš kako Isus, da ljubiš kako Isus, da prostuvaš kako Isus, da ne osuduvaš kako Isus, da go davaš svoj život za ovcite kako Isus, da ispolnuvaš voljata na Otecot, da ispiješ gorkata čaša, čašata je gorka, no moram da ispijam, da ispolnuvaš voljata na ono što te prati i da imaš hrana, da ispolnuvaš duhovna hrana i da je frlaš mrežata od desnata strana. Te sakam, Gospode Isuse Hriste, slava ti, Tatko nebesen. A Petar, koga se zavrti, vide deka po nego odi onoj, kogo Isus posebno go sakaše i koji na večerata se beše navaril na gradite negovi i prašuvaše, Gospodi, koji će te predade? Gospodi, koji će te predade? Štom go vide Petar nego, mu reče na Isus, Gospodi, a ovo je pak, zašto? Vidite čovječkata priroda na Petar, sikogaš bara pričina i posljedica so svoja tumno. Bog veli, Isus veli, mojite misli ne se vaši misli. Mojite patišta, veli Bog, se mokne preko Isus, ne se vaši patišta. Isus mu reče, zašto ovo je, Gospodi? Toj saka toj ili ne? Ili si misli toj si ima svoj plan? Isus mu reče, ako sakam, toj da ostane. Dode kada dojdam tebe što ti je. Nije zboruvame za Božijata volja. Nije često si iznenaduvame. Sme si pomislili na nešto, kje se sluči nešto i si vikaš, lele, sega, kaj mi go praćaš, ovo je, Gospodi, ne možem. Posle se slučiva nešto. Znajte, jednaš rekao, nema da predavam vojno učilište privatno. Potom jedno se povlekao rekao kako saka Gospod. Potom dojde tamo jedno momiče, predavam tamo, zamislite. Posle tretata predavam javen govor. Ja učam da zbori, dobila uloga u filmu kada je naš poznat režiser. Ne je akterka. Na tretata sredba go primi Isus, se molev me. Ja donesov do Isus. Isus, duhot, od desnata strana frlav mreža. Da li tako je poveruva ponatamo, to je neizinjot izbor, ja si go pokažav to što mi go pokaža duhot. Znajete, zašto pak ovo je, Gospodi? I se prenes, Isus mu reče, ako sakam toj da ostane, ako saka Bog, da dojdam, tebe što ti je, ti vrvi po mene, vrvi po mene. Znači, tvojata volja. Hristijanita ne razbira što je nivnata volja, što je Božijata volja. Božijata volja je ti kompletno da mu se predadeš na Isus Hristos na vladenje, da znaješ deka to je tvoj sobstvenik, deka on te saka i se griži za tebi, deka nema da te ostavi. I se prenese ovoj zbor među brajkata deka to je učenik nema da umre. Vidite kako ti je bukvalno svakijat. Treba da se propoveda gologlav, ja svega nosam traka. Ne sakam da ih se oblaznam ljudjeto na dvore 0 stepeni, ako ne nosam traka da ki mi teče nosat, kje me fati grlo, utre nema da može da snimam. Tamo veli, zemi ga svojot krst, ljudjeto, ako svakeš bukvalno, deka nema da umre, ili deka treba da go zemeš svojot krst, da go rodi me so krstovi po ulica. Ako sakam toj dostane do deka dojedam tebe što ti je, toj učenikot. I se prenese deka toj učenik nema da umre, tako go razbra, no mu reče, no Isus ne mu reče deka nema da umre. Tuko ako sakam toj da ostane do deka dojedam tebe što ti je. Ti što se grižiš za Bog i za drugite? Ti služimo na Isus i pasi gi jagnencata moji, pasi gi ovcite moji, ako me ljubiš, veli Bog. I tebe te prašuva, brate, me ljubiš? Isus te prašuva, da li me ljubiš? Pa pasi gi jagnencata moji, imam hrana so hranata koja vi ne znajete, to je hranata da ispolnuvaš voljata noje što me prati, što te pratil, a to je ljubi go svoj odbližen kako sebe si. Ljubovta pokriva mnogu greovi. Ljubovta je go ispolnula zakonot. To je učenik koji svedoči zovije nešta i koji go napiša ova evangelije po Jovan, prvi od Jovan, Jovan Krstitelot. I znaje me deka svedoštvo to njegovo je vistinsko. Jovan, evangelije. Jovan Krstitel, Jovan Bogoslov i Jovan. I znaje me deka svedoštvo to njegovo je vistinsko. A ima i mnogo druge raboti što gi izvrši tri Jovana. Tri pati se odreče, tri pati go praša. Jovan Krstitel, Jovan Evangelist,
i Jovan Bogoslov. A ima i mnogo druge raboti, što gi izvrši Isus. Mnogo druge raboti, i koji ako bi se napišale pored, mi se čini ne bi možele da se smestat po celiot svet napišanite knjigi. Amin. Ušte jednaška. Te, slovo to je duh. Затворена во ова мала книжка, за на земјата да разбереме во тело. Во тело кон дух. Инаку Божјото слово е се присутна светлина и љубов. Има и многу други работи што ги изврши Исус, на кои, ако би се напишале поред, ми се чини не би можеле да се сместат во целиот свет напишаните книги. Амин. Затоа, кога ќе се јави некое пророштво или некое послание, сола скриптура што велат само Словото. Па Словото, ама вие не знаете каде е Словото, каде почнува и каде завршува. Не може да се смести Словото цело. Значи, замислете само да се ограничиме на оваа сликовница за мали деца, за да разберат телесните. Зашто мораме да знаеме што е ширина, длабочина и височина само во дух, телесниот човек. Не го разбира духовното, а што меѓу вас има завист, кавги и неслога, се уште сте телесни. И како што оди понатаму, првата книга, Теофиле, пазете првата книга. Он збори за дела, ја напишав за се она што Исус го правеше. Кој го зборува ово? Дела 1, прва глава. И поучуваше од почетокот, значи првата книга. А последната книга, а средишната книга, а книгата на судот, книгата на животот, па се до денот кога се вознесе Исус, откако преку Светиот Дух им даде заповеди на апостолите, што беше ги избрал. Што беше ги избрал. Ним по своето страдање им се представи жив, со многу верни докази, јавувајки им се 40 дни, изборувајки им за Царството Божјо. 40 дни Исус доаѓаше. Доаѓаше да им даде вера, да ги крсти во Дух Свети, да поверуваат, за да тргне Словото да живее, да се живее Словото, да станат живи камења во Неговата Црква, да станат Негови вистински пратеници на земјата, да се облечат со сила. 40 дни им зборуваше за Царството Божјо. Еднаш кога ги собра, тој им заповеда. Откако воскресна, затоа поверуваат тие. Оти ке го удрам пастирот и овците ке се разбегаат, тие ке се разбегаа и нема ништо да направеа. Петар се откажа три пати. Еднаш кога ги собра, тој им заповеда, не оддалечувајте се од Ерусалим, туку чекајте го ветувањето од Отец, што сте го слушнале од мене. Тие мислат географски зборува. Ерусалим, кај што треба да се облечат со сила од озгора. Ерусалим. Ерусалим. Јован крштеваше со вода, а вие не по многу дни од денес ќе бидете крстени во Светиот Дух. Што значи да бидеш крстен во Светиот Дух? Луѓето полагаат раци и мислат дека се крстени во Светиот Дух. И на почетокот во Јован имаме и Духов Негов лепдеше над водата. Го знаете она скрос. И Духот Негов лепдеше над водата и рече Бог, нека биде светлина. Го видов Духот како слегува од небото и застана над него. Духот над него, прва категорија. Кога ти ќе почнеш да осознаваш за Бог и ќе го повикаш Бог, доаѓа Духот. Велми, дувна во душата, дух животен. Секој од нас го има духот внатре, малиот дух, малото пламенче самиот живот, но тоа е мало пламенче жарче кој треба да се распали. Кога ќе дојде духот над вас, кога ќе му го предадете својот живот на Исус Христос, и потоа вие во духот, тој треба да ве учи, тој треба да ви каже што да правите. Сечам дрво и тој ми вели престани, престанав, после видов зошто. Одам таму вика не денеска, не тоа. Знаете, треба да го разликувате духот. Кој е тој дух?
духот на љубовта и духот на омразата. Луѓето мислат крстени се во Свети Дух, а осудуваат, мразат, крадат, лажат, се занесуваат, се вознесуваат. Тие се вавилонци, сакаат да бидат на другите, да се искачат највисоко. Измешани им се јазиците и не се разбираат. Што значи да си крстен во Свети Дух? Никој не може да го нарече Исуса Господ. Никој не може да го нарече Исуса Господ, освен преку Свети Дух, кога ќе дојде духот на љубовта врз тебе или во тебе. Втората фаза која ќе биде во тебе, ти полека се претопуваш до полната возраст на Христовата зрелост, кој беше комплетно исполнет. Претопен во Отецот, претопен во љубов. Кога ти действуваш во љубовта, кога ги љубиш сите, и кога имаш дела на љубовта и се усовршуваш во љубовта, тогаш духот е над тебе. А кога ќе се претопиш комплетно, кога ќе станеш Христолик, кога ќе се облечеш во Исус Христос, кога ќе се облечеш во неговата љубов, тоа значи да си крстен во Дух. Тогаш ќе има знаменија, ќе има чуда, ќе има отчитување на Духот. Ти ќе изречеш збор и ќе се случи. Но тоа е процес на предавање на тоа што си ти, твоето гревовно тело, твојата душа која е на границата во свесна состојба да избере од сатанска спротиставена природа своите мисли. Петар си вика: зошто тој Господи? Епа тоа е сатанското испротиставено. Кога нема да викаш зошто, него ќе тераш и ќе действуваш во љубов, кога ќе ја прифаќаш секоја ситуација што ти ја дава тој со љубов. Радувајте се и пак радувајте се, кога ќе го прославуваш Господа во делата на љубовта, тогаш ќе зборуваш за крштение на Свети Дух. Луѓето мисла дека се крстени, зборуваат јазици, полагаат раце, некои па други слават, прават обредни дејства кои врска немаат. Велми, а тие кога беа собрани го прашаа велејки 1:6 дела: во ова време ли ти ке го востановиш, Господи, царството Израилево? Пазете, царството Израилево. Во предходната Понтим Пилат им вика: ќе го распнете ли израелскиот цар? Царот не избатија, тие му велат, првосвештениците еврејски: ние немаме друг цар освен Цезарот. А сега му велат: во ова ли време ќе го востановиш царство Израилево? Ние мислиме царство Израилево. Царството е Божио. Божио, на семокниот Бог. Народите се дадени во владеење на Исус. Он зборува и низ мене, Господ Исусе Христе, ги дава и имињата на народите, за да можат да действуваат во љубов. Ти имаат собствени задачи и состојби кои им се случуваат, кои треба да се надраснат во љубов. И тој им одговори: не е ваше да ги знаете времињата или часот што Отецот го поставил во своја власт. Не е ваше да ги знаете времињата и часот што Отецот ги поставил во своја власт, но ќе примите сила од Светиот Дух, кој ќе слезе на вас и ќе ми бидете сведоци. Татко мој, ти благодарам што и во овој ден беше во моето срце во овие слова. Нека ги допрат сите оние кои имаат потреба од твојата љубов. Те сакам, Господе Исусе Христе. Мир вам до Божјо царство небесно. Брати и пријателе, ако не ти оди како што треба, сеќаваш дека нешто ти не достига, клекни на колена и повикај го Исуса Христа да дојде во твоето срце. Господе Исусе Христе, потребна ми е твојата сила, твојата љубов, твојата помош. Дојди во моето срце и помогни ми. Дојди во Македонија и помогни ми. Дојди во моето срце и помогни ми. Мир вам до Божјо царство небесно. Амин. Се ти предавам тебе, Исусе. Се предавам тебе, Господе. Се ти предавам тебе, Татко.
Say